Неодамна објави фотографија со Велија Рамковски под која напиша дека повторно ја вратил насмевката. Жестоко го бранеше Дарко Лешовски по струшка линија, беше водителка на некогаш популарната Ексклузив и доволно провокативна во календарот на Пелистерка. Шефицата на протоколот на премиерот Зоран Заев, Ивана Хаджиевска, гостинка во студиото. Ивана, добро дојде. Добро ве најдов, благодарам за поканата и поздрав до сите гледачи. Ти благодарам што ја прифати поканата да дојдеш. Искрено размислував како да го започнам разговорот и сватив дека е најдобро да те прашам она што ги интересира сите. Како е да се биде шефица на протоколот на премиерот Заев? Задоволството е огромно да се работи за премиерот на државата. Пред се задоволство е бидејќи работам за човек пред се, а потоа за политичар, за премиер и така натаму. Како Ивана се најде во целата оваа приказна? Па добро, некако беше след на настаните. Јас сум дипломиран социолог. Социологијата некако ми ги постави темелите на моето понатамошно образование, бидејќи е основа на сите општествени науки. Така што магистрирав политички науки и некако беше својствено за мене да продолжам да се занимавам со политика и сега моето занимавање со политика не е баш во центарот на вниманието, меѓутоа од страна можам да учам многу и да се подготвам нели за понатаму ако решам некогаш да бидам политичар. Беше водителка на популарната емисија Ексклузив и неодамна објави фотографија со газдата на телевизијата Велија Рамковски под која велиш дека повторно ти ја вратил насмевката. Имам чувство дека сите кои што сте работеле таму го зборувате истото за него. Можеш ли да се присетиш малку како беше да се работи на емисијата Ексклузив? Имам прекрасни спомени од тој период. Можам да кажам дека работењето во А1 телевизија ми отвори многу врати понатаму во животот и некако е сосема природно да бидам благодарна на Велија Рамковски, на целиот тим кој што работеше со мене, па и колегите, кои што во тој период на вистина поминавме ни се што. Имам секако убави спомени. Јас тој период ќе го паметам како најубавиот дел од мојот живот. Велија Рамковски е еден човек од кој што може многу да се научи и постојано ние учиме. Неретко знам да кажам дека кога разговарате со него, всушност немате диалог, туку едноставно го слушате и го пиете неговиот муабет, заради тоа што тој е некако непресушен извор на информации, на инспирација. А1 беше прекрасно искуство за мене и понатаму кога ме прашуваа дали би се вратила на телевизија и дали ми недостига телевизијата, викав дека не ми недостига телевизијата, туку ми недостига А1 и работењето таму, сите колеги, целата екипа со која што го делевме Ексклузив и подоцна и македонскиот идол. Така што тоа беше на вистина убав период. Беше ти во А1 телевизија кога се затвараше телевизијата во тој период? Да, бев од 2008, од април 2008 до самиот крај, до кога ја згасна телевизијата. Какво беше чувството кога ја згасна телевизијата ден потоа, да речеме? Телефонот престана да ми звони. Така. Толку ќе кажам. Значи, беше лекција во секој случај. Тогаш дознав кои ми се навистина пријатели, кои се луѓето кои што стојат позади мене, кои се луѓето кои што ме поддржуваат и ме сакаат заради тоа што сум јас, а не заради тоа што сум Ивана од телевизија. Болеше многу со оглед на тоа дека затворањето на А1 беше политички монтиран случај, така што може би се повторно ќе се отвори. Такви беа најавите на... Да, такви се најавите и јас навистина се радувам на таа информација. Во тој период мислам дека се случи, поправиме ако грешам, се случи календарот за Пелистерка. Со кого сликавте тогаш? 2011 да. Календарот на Пелистерка беше исто така прекрасно искуство. Кога ја добив поканата да учествувам на тој календар, ја добив од режисерот од Чедо Поповски и тој исто така и фотограф.
Беше навистина убаво да се живее неколку месеци како филмска звезда. Така, прилично провокативни фотографии и прилично храбар потек на тебе и на твоите колешки кои што тогаш сликавте. Меѓутоа, како наидовте на како ве гледаш околината? Како гледаш околината на сето тоа? Знаете, во Македонија малку поинаку се сваќаат тие работи. Јас би рекла дека тоа е уметност. Апсолутно стојам позади тоа. Тоа е слика на времето додека сум работела како јавна личност, како водителка. Подоцна нели направив една огромна пауза од телевизијата. Така што за тоа време било својствено за мене да се сликам така. Осам на билбордите низ Скопје, што ќе си помислеше кога ќе си поминеше покрај билбордите на кои што беше ти? Па убаво ми беше. Така, убаво кажа. Да, другарките често ме сликаа со билбордите, така да убаво е чувството кога ќе се видиш на билборд. Да не напишеше статус дека го поддржуваш Дарко Лешевски, никогаш немаше да знам дека си стружанка. Да, може не ми се познава по дијалектот. Не ти се познава воопшто. Сметаш ли дека Дарко направи грешка со тоа што се повлече? Знаете како, дел од новинарите го сватија тоа како бранење на Дарко. Јас би рекла дека тоа е моje мислење, мој став, поттикнат од струшките вечери на поезијата. Јас потегот на Дарко нема да го коментирам, тоа е негова одлука. Меѓутоа, се однесуваше на тоа дека јас порано одев на струшките вечери, значи откако паметам за себе, моите родители ме носеле на таа манифестација и ми било убаво. Наеднаш престана да ми станува убаво и не сакав да ја посетувам таа манифестација. Новинарите кои што се вистински новинари ја препознаа поентата на мојот пост на Facebook дека треба да направиме нешто да ги повлечеме младите да одат на тие струшки вечери на поезијата. Значи, не велам дека старите или поискусните луѓе не треба да бидат таму, но зошто да не им дадеме простор на младите луѓе за тие да повлечат нови млади луѓе кои што ќе се интересираат за поезијата. Воопшто за уметноста. Така што Дарко мислам дека ќе беше одлично освежување на тие струшки вечери и самото тоа дека е поет и кој што издал 2 своји книги кои што се продале во 2 дена, целиот тираж се распродал, така да мислам дека ќе беше најдоброто освежување на струшките вечери на поезијата, но еве новата власт ќе покаже Така. како ќе се грижи за поезијата и за тоа младите луѓе да покажат интерес за поезијата и воопшто за уметноста. Емотивно врзана си за струга? Одиш често? Не одам често, за жал. Јас сум од таму замината пред 5-16 години, значи комплетно. И покрај тоа што моите родители се од тука, моето детство го поминав на пат Струга-Скопје. Така што некако многу поврзана сум со Скопје и со начинот на живење во Скопје отколку во Струга и одам, за жал, само службено. Учествуваш во многу хуманитарни проекти. Од една страна поддршка за заштита на животните, од друга страна помош за децата со посебни потреби. Да, тоа се чести мои постови на Facebook. Така наоѓам најдобар начин за да го покренам интересот на публиката за и двете теми. Значи, јас сум голем љубител на животните и навистина сакам многу да направам за животните, да ги нема по улица, да добиваат редовно оброк и така натаму. И се надевам дека со тоа што им помагам на Сдруженијата низ Македонија, дека правам колку што можам доволно за да го покажам тоа. А исто така и во врска со децата со посебни потреби имавме еден проект со моите другарки кој што го насловивме Будење. На фотографиите со илустрации учествуваат деца со нетипичен развој, така што тука сакавме да покажеме дека децата и со посебни потреби можат да бидат инволвирани во општеството и тие да не бидат заборавени од другите луѓе, туку и тие можат да работат, и тие можат да учествуваат во формирањето на општествениот живот, така да тоа е тоа што навистина сакам од срце да го направам и тоа јас не го глумам, едноставно така. Тоа извира од мене и тоа сакам да го правам и понатаму. Како социолог немав можност
да работам, можеби понатаму ќе имам некогаш можност да работам, меѓутоа ова ми дојде некако како надополнување на моето образование. Ајде едно лајт прашање ќе ти поставам, важиш за една од поубаво облечените девојки. Кажи ми колку твојата функција како шеф на протоколот на премиерот бара од тебе да внимаваш на гардеробата и колку значи мораше да го смениш начинот на облекување од претходно, да речеме, кога се занимаваше со јавна професија? Така. Добро, секоја личност треба да изгледа убаво средено во секое време и треба да биде во согласно со својата личност. Јас знам да го носам и ова, кога работам како шеф на протокола, знам да носам и фармерки, и патики, и маичка и да се чувствувам прекрасно. Така што не облекувам ништо што не е во согласно со мојата личност и со тоа каква сум јас на вистина. Така што имам среќа да сум заштитно лице на Кокев, така што со долги години Тања се грижи за мојот изглед и кога имаме некои поголеми манифестации, секогаш знае да ме среди како што треба, дури некогаш знам да и се налутам дека нешто многу ќе ме разголи и ми вика, ајде, знаеш ти тоа, можеш. Така да, мислам дека секоја личност треба да си го извади од себе она што го носи и да го носи на себе. Сакаш брендови? Купуваш брендирана облека или ајде веќе кога фативме за модата така, единствениот бренд кој што го имам дома е Кокев. Така, да поздравиме Кокев. Тања. Да, брендови, скапа гардероба не купувам. Од една страна заради тоа што не можам да си ја дозволам, од друга страна заради тоа што мислам дека тоа е залудно фрлање пари. Јас кога одам на шопинг, одам со список и купувам 2-3 работи. Наредниот месец можеби ќе се стрпам, нешто нема да купам и така оди мојот шопинг. Немам нешто многу нерви за пазарење по продавници. Ама така, можам да не одолеам на некое парче. Ама како што кажав, наредниот месец ќе си се стрпам и нема да купам нешто. Колку време си во брак, Ивана? 5 години. 5 години. Како влие брачниот живот на тебе? Значи, колку тоа те промени? Како успеваш да ги усогласиш брачните обврски, да речеме, и работата? Па јас стапив во брак на неполни 25 години. Во многу прилики сум кажала и повторно ќе кажам дека Владко е човекот за кој што би се омажила уште 100 пати во животот и уште 100 животи да имам уште 100 пати. Сега ти користиш да му се одвараш на Владко во студиова, мајде. Не, апсолутно, тој го знае тоа. Тој секој ден го слуша тоа. Се шалам. Така што, мене ми блесна звездата и си го најдов човекот оној како што од секогаш сум замислувала дека ќе го имам и човекот кој што има разбирање за се. Така што моето доаѓање доцна од работа или моите постојани патувања, тој ги разбира. Така што немам буквално никаков проблем и не можам на ништо да се пожалам. Можеби од оваа гледна точка ќе кажам дека на 25 години е било премногу рано да влезам во брак, ама тогаш веројатно и не размислуваш. А и што би размислувала? За 5 или за 10 години и пред 10 години да ме побарал, јас ќе сум била со него. Ти благодарам што беше гостин во студиото. Ви благодарам многу за поканата и баш ми беше драго што постојат вакви емисии. А вам, драги мои, ви посакувам пријатен ден.